Само со добра едукација и заедничка соработка до позитивни резултати во борбата со аутизмот. Родителите на децата со аутизам денес и утре имаат можност да се едуцираат за повеќе сегменти од оваа состојба. Бројот на родители на обуките денес беше многу мал, што докажува дека аутизмот кај нас се уште е табу тема. Родителите на деца со аутизам имаат ретка можност да се едуцираат како да се однесуваат со своите најмили кои се во ваква состојба. Во рамки на проектот Еднаквост и социјална инклузија преку позитивно родителство, дел од Еразмус Плюс програмата на Националната агенција за европски образовни програми на Англија, денес и утре во Охрид во општинската зграда се одржува петтата поред бесплатна обука наменета за родители или членови на семејствата на деца, адолесцентни и возрастни лица со аутизам. Но, иако овој проблем станува се поголем и поприсутен во државава и во нашава општина, на денешната обука на која беа пријавени 20-тина родители, пристигна само 10-тина. Очигледно, аутизмот се уште е табу тема која тешко се прифаќа. Веројатно се работи за низок интерес или ниска уште свест во општеството, срам да не бидат видени од останатите луѓе. Инаку не гледам друга причина со која што би си го објаснил нивното недоаѓање на оваа обука, иако беа уредно поканети. Денес пред присутните зборуваше и доктор Јасмина Трошанска, која стави акцент на аутистичниот спектар на нарушувања и комуникацијата и незиното влијание врз однесувањето. Иако на почетокот предвидено беше обуката да трае 5 дена, меѓутоа се уште кај нас може би свесноста дека едноставно со едукација можете многу да се помогнете, свесноста се уште мала. Па затоа обуките некако ги направивме да траат малку пократко, меѓутоа се што родителите ќе научат, се што ќе преземат дел да применат во семејствата, ние ќе бидеме среќни, бидејќи ќе осетат промени во нивниот квалитет на живот. Целта на проектот е создавање на модел заснован на научни докази за едукација на родители на деца со аутизам, кој ќе може да се користи во Европа. Искуствата од Англија со оваа состојба во која се наоѓаат лицата со аутизам, со присутните ја сподели професор доктор Дејвис Прист, кој долги години се занимава со оваа проблематика. Значи, постојат проблеми, дури во Англија постојат проблеми во институциите и таму родителите имаат проблем, треба да се борат за одредени права во училиштата, во институциите и така натаму. За мене многу важна работа е исто така и наставниците, социјалните работници, психолозите, докторите и стручните лица да разбера добро што е тоа аутизам. Затоа што само тогаш на вистински ќе може да им помогнат на родителите, на децата со аутизам и на нивните семејства. Утре бесплатните обуки почнуваат во 9 часот. Се охрабруваат сите кои сакаат нешто повеќе да научат за аутизмот и како да им помогнат на своите најблиски да се справат со него, да ги посетат истите.